Во текот на вчерашниот ден, Велес беше зафатен со огромно невреме, кое што, иако беше краткотрајно, предизвика големи штети, како во поглед на дрвета, така и во поглед на други урбани делови од градот. Можеме да констатираме дека се предизвикани неколку штети низ градот. Овде, зад нас во офицерскиот дом, беше паднато дрво на тротоарот, кое што покрај што од коренот беше зафатено, на патот се најдоа и големи гранки од истото дрво. Исто така, на улица Андон Шурков, во дворот на основното средното училиште Колен Неделковски, беше забележена појава на паѓање на дрво, кое што предизвика и последици во поглед на одвивањето на сообраќајот. Сообраќајот беше парализиран неколку часови, пошто последиците од паѓањето на дрвата беа отстранети. Паѓање на дрво беше забележено и пријавено на мостот пред Башино село, како и на зелената површина кај семафорите. Со невремето беа зафатени и платановите дрвја, популарно наречени јаворите, во делот на плоштад Којник. И овие остатоци беа отстранети од екипите на јавното комунално претпријатие Дервен. Можеме да констатираме дека благодарение на совесноста и стручноста на работата на комуналното претпријатие, последиците беа навремено отстранети, сообраќајот беше во нормално одвивање и она што е најважно, што треба да се напомене, дека овој пат не беше предизвикана никаква материјална штета или пак последици по здравјето и животот на нашите сограѓани. Имајќи го предвид сето ова, градоначалникот на Општина Велес уште денес до Комисијата за проценка на деградирани дрвја упати барање да се изврши проценка на сите оние деградирани дрвја на територијата на Општина Велес и во градот, пошто врз основа на ова мислење Општина Велес ќе издаде одобрение за отстранување на сите дрвја кои што би можеле да предизвикаат потенцијална опасност како по одвивањето на сообраќајот, така и најважно по однос на здравјето и животот на велешани. За секое отстрането дрво кое што е деградирано и кое што е штетно, Општина Велес ќе посади двојно повеќе во наредниот период. Знаете дека изминатата недела во таа насока беа посадени и 150 дрвја, липи и 20 на врви, кои што ќе придонесат кон за разеленување и здрава животна средина.